Ova godina se odbeležava 30 години од првиот јавен настап на Тоша Проески, и тоа на детскиот фестивал Златно Славејче во далечниот ноември 1992 година, во конкуренција на голем број нумери на респектабилни музички композиторски имиња уште во првиот круг. Изборот паѓа на Тоше и Ема како дует за авторската песничка «Јас и мојот дедо», испеана на влашки јазик, авторска композиција и текст на кружевчанецот Христо Христовски Мулар, инаку музички ментор на Тоше. Неговиот прв настап е експресно забележен од маестро Александар Чамбазов. По тој повод во Крушево беше организирана манифестација, а во организација на спомен куќата на Тоше Проески. Ние како спомен куќа на Тоше достојно ги одбележуваме сите значајни датуми од неговата исклучително богата музичка кариера. Па во чест на првиот негов јавен настап организиравме програма поврзана токму со тој настан и зави директорката на спомен куќата Левкија Гажуска. Програмата започна со видео од Крушевската телевизија, за која Тоше го сними првото интервју на своји 11 години. Потоа следуваше музичкиот колаж од музички нумери во изведба на детскиот хор Звончиња, Тин Поп-рок хорот, вокалната група Мелодиум, а сето тоа под диригентска палка на Марина Коруновска. Како солист беше Григори Парцуловски, пијано и аранжмани Александра Ристовска. Настапија ученици од школата Коруновска Music and Singing. Следуваа сеќавања на настапот на Златно Славејче со Емилија Павловска, а потоа и музичкото интермецо под менторство на професорот Пеце Христовски, каде настапија солисти од училиштата Наумно Морски Порче и Никола Карев од Крушево. Настанот беше со цел меѓу најмладите да се промовираат рефрените кои Тоше не ги оставува аманет, музиката за која живееше и вредностите што ги споделуваше со сите нас преку неговата «Да сакам сите». Спомен куќата на Тодор Проески е основана со единствена намера и цел да се зачува и промовира не само музичкото, но и животното дело на Тоше, а оваа година, 2022-та, беше посветена на одбележување на многу значени моменти од неговата кратка, но исклучително плодна и маестрална музичка кариера. Секој месец одбележуваа по еден настан, кој оставил неизбришлива трага во срцата на неговите фанови, на обожавателите, на сите кои биле допрени од неговата близина, текстови, неговата музика.